Денеска Македонија и мода де последна почит на четворицата припадници на Министерството за внатрешни работи кои го загубија животот во трагичната хеликоптерска несреќа. Началникот на хеликоптерската единица Драги Мицев и пилотите Маријан Трајкович, Тоде Орешков и Иљо Лопатички. Вчера беше одржана комеморативна седница во Домот на армијата, на која присуствуваа бројни припадници на МВР и роднини на трагично настраданите пилоти, а отворена беше и книга на жалост. Владата на Република Македонија денешниот ден го прогласи за ден на жалост. Двете црни кутии што беа пронајдени на местото каде што се урна полицискиот хеликоптер, ке се прислушуваат веројатно во Казан, Русија, во градот каде што се произведува леталото. Оттаму се чека официјална потврда дали нивни експерти ке бидат пратени во земјава или црните кутии ке се праќаат во Русија. Американскиот помошен државен секретар за европски и евроазиски работи Викторија Нуланд во Скопје оствари средби со високи владини представници и политички лидери за евроатланскиот пат на Македонија, како и за други прашања од заеднички интерес. Посетата е во рамките на нејзината турнеја на земите од регионот и Европа, а која почна во петокот со форумот во Дубровник за Западен Балкан и трансатланските односи. Нуланд следните денови ќе престојува во Подгорица, Тирана, Приштина, Белград, Лондон и Брисел. Председателот Ѓорги Иванов денеска и утре ќе престојува во Хрватската, каде што ќе учествува на состанокот на лидерите на Брдо Бриони процесот, како и на самитот 100, заедно со бизнис лидерите и на истакнатите предприемачи и стопанственици од југоисточна Европа. Денеска на самит 100 главна тема ќе биде подобрувањето на економските прилики и регионалната соработка преку препознавањето на потенцијалите во областа на туризмот, на транспортот и логистиката. Утре пак во Дубровник председателот Иванов ќе учествува на состанокот на Брдо Бриони процесот, каде што е предвидено да учествуваат лидерите на сите земји од регионот на југоисточна Европа, како и германскиот канцелар Ангела Меркел, како специјален гостин на состанокот. Темите на овој состанок ќе бидат проширувањето на Европската унија, инфраструктурните проекти и енергетската безбедност. Јавната здравствена установа Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство почнува со примена на современата 3D лапароскопска технологија. Овозможувајќи минимална инвазивна хирургија, 3D технологијата станува златен стандард во третманот и на најтешките гинеколошки заболувања. Со воведување на новата технологија се овозможува зголемување на чувството на перцепција на длабочина во изведување на интервенцијата, како и значително подобрување на квалитетот на сликата. Лапароскопската хирургија е таква во која што целава техника се пренесува на екран, така да визуализацијата, односно ориентацијата на докторот во текот на интервенцијата е значително подобрена. Македонски војници и четворица млади од Македонија со македонското знаме се вклучени во дефилето на Елисејските полиња во Париз на официјалната војна парада со која се слави францускиот национален празник 14 јули. Темата на прославата е 100 годишнината од почетокот на Првата светска војна, а на неа ќе учествуваат 76 нации. Македонското знаме заедно со знамињата на уште 75 други земји кои директно или индиректно учествуваа во Првата светска војна ќе парадираат на Елисејските полиња пред почесната трибина на председателот Франсуа Оланд и представниците на земите учеснички на прославата. Ќе биде носено од македонските војници и ќе биде меѓу првите кои ќе поминат на Елисејските полиња. Учеството на парадата е за да се подсети на жртвите на војните и на сите оние кои биле вклучени во Првата светска војна. Најмалку 30 проруски сепаратисти се убиени во минофрлачки напад врз регионот Александровка во Луганската област во источна Украина, јави агенцијата ИТАРТАС. Борците на самопрогласената Луганска народна република загинале откако камион со кој патувале бил цел на минофрлачки напад. Судирите меѓу украинската армија и сепаратистите продолжуваат во регионот на преминот Изварино, додека борби се водат и во неколку населени места во Луганската област. И покрај апелите од меѓународната заедница за примирје, Израел бомбардираше преку 40 цели во појасот Газа, додека палестинските милитанти испалиле повеќе од 20 ракети кон израелската територија. Бројот на жртвите се искачи на 172 во 7-дневната израелска офанзива, додека над 1200 лица се повредени. Најмалку пак 17.000 луѓе од северниот дел на Газа ги напуштиле домовите по предупредувањето од израелската армија. Генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун изрази загриженост поради очигледното влошување на состојбата и покрај повикот од Советот за безбедност за воспоставување примирје.
15 полицајци се повредени во немирите што избија ноќеска во центарот на Буенос Айрес по поразот на Аргентина од Германија во финалето на светското фудбалско првенство во Бразил. При инцидентот се уапсени 40 лица. Немирите, предизвикани од агресивно настроените навивачи, избија на главниот булевар во близина на 67-метарскиот обелиск, кој се смета за символ на аргентинскиот главен град.